Господине Маричич, благодарам за можноста да го направиме ова интервју. Го посветуваме на Денот на Европа. Оваа година Албанија и Црна Гора имаат посебни причини да го слават овој ден, затоа што од последната посета на турнеја на Марта Кос, еврокомесарката за проширување на Европската комисија, таа дојде со порака дека овие две земји, Албанија и Црна Гора, практично до крајот на мандатот на оваа актуелна комисија се очекува да станат членки на Европската унија. А додека за останатите земји, вклучувајќи посебно за Македонија беше кажано, дека се тажна приказ на Западниот Балкан. Па според оваа изјава и според овој сега нов момент, што го имаме, велам нов, во однос на претходните најави кога Македонија беше лидер на Западниот Балкан, но во овој момент колку сме блиску, а колку далеку од членството во Европската унија. За жал, ние овој 9 мај не можеме да го прославиме во овој денешен контекст со успех во денешнината. Можеме и треба да го славиме како одбележување на Денот на Европа или Денот на победата над фашизмот, но мислам дека токму оваа поделба која што се прави и за која што за жал и ние се боревме низ годините, сега на некој начин ни се враќа како бумеранг и ни се удира од глава. Што значи тоа? Ние во изминатите 10 години или 7-8 години инсистиравме на две работи. Прво, да не бидат третирани исто сите земји во регионот, односно секоја земја да биде третирана согласно својот успех и своите заслуги. И второ, да се даде една јасна и прецизна перспектива за членство во Европската унија на државите од Западен Балкан. Бидејќи досегашниот процес на проширување се покажа на дело дека трае многу подолго, барем оваа последна фаза на преговори со Србија, Црна Гора и Албанија и Молдавија и Украина трае многу подолго отколку што траела претходно. Верувам дека Европска комисија свати таа порака и токму во тој контекст се овие пораки од Марта Кос, од комесарката Кос. Поделбата на тажни и успешни приказни е нешто што ние сме го барале многу долго време. Она што е штета за Македонија е што завршивме на страната на тажните приказни, а не на страната на успешните приказни, каде што можевме да завршиме. За тој резултат има голема одговорност кај нас, нели, во нашиот домашен политички контекст, има одговорност и кај Европската унија, но тоа е веќе даденост, тоа е веќе јасно. Главното прашање е што можеме и што треба да правиме од тука понатаму за да излеземе од тажната приказна. Да, ова што можеме од тука натаму да правиме, ќе го фатиме во наредните прашања за кои сакам да поразговарам со вас и за кои поради кои ве поканив да го направиме ова интервју. Ајде да тргнеме од тоа, од стратешки аспект. Членството на Македонија на Северна Македонија во Европската унија беше едно од стратешките прашања. Што значи тоа сега за нас? Се разнеша ли таа позиција? Се сомнева ли некој во таа позиција? Видете, ние имавме и до сега, до оваа поделба јавно кажана, имавме поделба на државите во регионот на членки на НАТО и оние кои не се членки на НАТО. Трите членки на НАТО, Северна Македонија, Албанија и Црна Гора, беа фаворити за членство во Европската унија. Од друга страна ги имавме Босна и Херцеговина, Србија и Косово, кои што се смета за држави во кои што има замрзнати конфликти и кои што ќе им треба уште многу време за решавање на тие конфликти и за влегување во лентата за проширување на Европската унија. Во моментот, за наша жал, Македонија е излезена од таа група на успешни приказни и е ставена во групата на овие приказни кои што се во доменот на замрзнати конфликти и кои што им треба уште многу за да влезат во Европската унија, а на наше место е придодадена Молдавија. Ова го знам и од прва рака, бидејќи и работам во Црна Гора и во Албанија на проширувањето, односно во процесот на преговори. И новиот пакет, стратешки пакет за проширување се Молдавија, Црна Гора и Албанија. Тие држави се ставени на брза лента на преговори, нивните преговори течат извонредно забрзано во споредба со тоа што сме го имале до сега во случајот на Црна Гора и Србија, да речем. Значи, нивните преговори денес наликуваат на оние преговори од големото проширување од 2004 година или со Бугарија и Романија, кога на вистина забрзано се поминуваа поглавијата,
за да дојде брзо до исходот на затварање на преговорите и членство. И токму тоа ни кажува дека има една нова динамика во ЕУ, дека има една нова динамика која што произлегува од руската агресија врз Украина и која што ја разбуди Европската унија и ја доведе пред избор, или ќе направи стратешки чекор да направи прием на нови членки и да исцрта на некој начин границата на својот интерес и на својот систем, или ќе остави простор за Русија да действува и други сили се разбира да действуваат и на Балканот и на истокот на Европа. Украина само би ја спомнал како еден посебен случај, таа се уште не може цврсто да влезе во тој пакет за проширување покрај Молдавија, Црна Гора и Албанија, затоа што се чека исходот од мировните разговори за да видиме како ќе изгледа тој пакет, а додека не се случи тоа, дел од земјите членки, на пример Унгарија на Орбан, не сака да дозволи да овозможи продолжување на преговорите. Тоа дека ако земеме дека Украина е посебен случај, специјален случај заради војната на нејзината територија, заради војната агресија на Русија, тоа практично значи, ако можам да заклучам од ова што сега го кажувате, дека Црна Гора, Албанија и Молдавија практично, односно дека Црна Гора и Албанија не се само единствените две земји. Им се приклучува Македонија, Украина е посебен случај заради ситуацијата таму. Тоа практично значи дека Македонија останува во групата на Косово и Босна и Херцеговина, можеби и на Србија. Тоа е нешто што беше далеко од тоа да го прифатиме или да го замислиме до пред 2 години кога Македонија беше лидер на Западниот Балкан. Тоа ви кажува дека работите се движат многу брзо и дека нема постојани лидери или постојани аутсайдери. Ние практично со нашето однесување или со тоа што цврсто застанавме против уставните измени кои што ги предвидуваше францускиот предлог и немаме излез понатаму што би правеле, немаме идеја што би правеле, не доведува во групата на оние држави кои што се проблематични или оние држави кои што ќе им треба уште многу. Дали ќе влезе Македонија или не, во пакетот Молдавија, Црна Гора и Албанија зависи од нас. Ако ние ги направиме уставните измени во некој догледен период, ќе можеме да ги стигнеме преговорите за да завршиме до крајот на мандатот на оваа комисија. Инаку планот на комисијата е до крајот на мандатот, до 29-та година, значи практично до 2030 година, да има барем 3 или 4 нови членки, зависно од тоа кои ќе бидат спремни. Затоа се водат забрзани преговорите. Наше е дали ќе бидеме дел од тие членки, сега како што стојат работите многу тешко, или ќе едноставно упатуваме честитки на новите членки и ќе бидеме наместо на бината, да бидеме во публиката и да аплаудираме за членството на Црна Гора, Албанија и Молдавија. Уште нешто што можам да заклучам од ова што до сега кажавте е дека не е доволно ние да имаме стратешка цел. Тоа е наша стратешка цел и треба да работиме на неа. Но треба да се сообразиме практично и на стратешките цели, менувањето на политиките на Европската унија во однос на проширувањето, кои во последниве години многу зависеа од геополитичките прашања. И тоа претпоставувам, односно можам да заклучам дека треба да се сообразуваме во однос на тие позиции. И сега колку се реални шансите ние да станеме дел од групата заедно со Македонија, Албанија и Молдавија? Постои волја да бидеме вклучени ние во таа група. Во Брисел. Да, тоа не е спорно и меѓу државите членки. Германија, Франција, зборувам за клучните држави членки. За жал не сме имале секојаш таква наклонетост. Вие се сеќавате, ние 2019 година имавме буквално завршено се и ги очекувавме преговорите да започнат кога Франција се противеше на тоа. После тоа дојде бугарското вето и тој проблем со Бугарија. Но во моментот постои огромна волја, на некој начин и чувство на грижа на совест за Македонија, зашто до сега не влеговме подлабоко во преговорите, така што кога би собрале храброст да ги направиме уставните измени како клучен чекор за продолжување за преговорите, мислам дека сето тоа ќе не одведе во една друга димензија и дека можеме, имаме потенцијал брзо да стигнеме оваа група. Ако пропуштиме уште една година, бидете сигурни дека после тоа веќе никој нема ни да не прашува, ниту да бара од нас ништо, бидејќи едноставно ќе бидеме паркирани во чекалната уште долго време. Така. Но што ви кажуваат изминативе 10 месеци од функционирањето на новата власт, која ветуваше дека во првите до крајот на 2024 година ќе го реши прашањето и ќе ги почнеме, односно ќе ги продолжиме преговорите со отворање на кластери. Една од клучните теми на кои што ВМРО-ДПМН ги доби изборите беше токму тоа, дека тие ќе се подготвени да направат подобар договор,
да репреговараат и да избоксуваат подобра позиција, дека нема да ги прават. Но исто така има едни разновидни пораки што збунуваат. Например, во одредена точка представници на владата велат францускиот предлог ни го брише идентитетот, ни прави проблем, ни го доведува под прашање идентитетот, а во друга прилика велат не е ништо проблематично во тој предлог, само да го одложиме дејството на уставните измени. Би го направиле, ама да го одложиме дејството. И таа неконзистентност, и тоа незанимавање сериозно на оваа тема, мојот впечаток е тој, дека не се работи сериозно на оваа тема, за да се изнајде некакво разумно и реално решение. Инаку сите би сакале подобар договор. Меѓутоа, тој договор не се случи и скоро година дена од формирање на новата влада и многу се мали шансите да се случи. Да не го речеме невозможно. Меѓутоа, не е реално да очекуваме дека ќе се репреговара повторно. Имаме нова бугарска влада, претходно тоа беше проблем. Значи ги имаше сите и ги има сите услови за да се влезе во разговори на оваа тема. Немам впечаток дека нешто се прави. Може би има некои разговори зад сцената, меѓутоа очигледно тие не даваат резултат. Мислам дека е битно владата и требаше и до сега, првите 6 месеци од новата влада беа идеални за некој таков чекор, но не се. Битно е да се разбере моментот во кој што се наоѓаме и дека немаме бесконечно време за чекање и за губење, чекајќи да се промени нешто во ЕУ, во правилата на ЕУ или да се смени Бугарија. Тоа нема да се случи во догледно време. Тоа сакав да ве прашам понатаму. Едно од очекувањата беше дека ќе се промени нешто во Брисел, во Европската унија. Во најголем дел така доаѓаа сигнали, никогаш тоа не беше отворено кажано, демек ЕУ ќе го укине консензуалното донесување на одлуки и ние тогаш ќе направиме исчекор во таа работа. Се сеќавате на времето се надевавме во НАТО дека ќе се сменат правилата за да влеземе во НАТО. Тоа е убава идеја и таа идеја треба да се поддржи и има сериозни лобисти. Но мислам дека треба да знаат граѓаните што значи тоа во пракса. Тоа во пракса значи дека треба да се сменат основачките договори на Европската унија, а за да се случи тоа треба да има консензус од сите држави членки, а бидете сигурни дека тоа нема да биде единственото прашање заради кое би се менувале основачките договори. Тоа значи дека во пракса тоа врзува еден цел сет на прашања кои што многу комплицирано ќе се договараат за да се дојде до исход на менување. Значи не е само Македонија причина да се промени консензусот за консензус. Значи има многу да не бидеме наивни, така. Има многу прашања и сакам да кажам, тој процес би бил многу долг и без очекуван или предвидлив исход кога би се случиле и дали би се случиле. И затоа мислам дека ако тоа ни биде нас единствената надеж, ќе се изначекаме. Така. Мислам дека е многу поразумно да го искористиме она што го имаме на масата како француски предлог, ќе го коментираме и тоа. Затоа што тој предлог ни овозможува да ги продолжиме преговорите и да се заштитиме самите себе си. За жал нема да добиеме подобар. Доволно време помина за да ни е јасно дека нема да има подобар договор и наместо да чекаме нешто да се смени, треба да се влезе во разговор со нашите европски партнери и во разговор со Бугарија, за да нормално, на рамноправни основи и со достоинство видиме како понатаму. Така. Во тие разговори, дали може да очекуваме однапред дека билатералните прашања веднаш ќе бидат тргнати настрана и дека никогаш нема повторно да се постават во било која фаза од преговарачкиот процес? Видете, тоа ниту еден фактор не може да ви го гарантира написмено 100%. И да ви каже, ако ви ова денес го направите, до крајот на преговорите никој ништо нема да ве четне. Зашто имам впечаток дека такво нешто се очекува, таква гаранција. Меѓутоа, ако секој што проучувал историјатот на проширувањето, може да заклучи дека имало вакви случаи каде што една држава членка блокирала друга држава членка долгорочно заради некое билатерално прашање. Па и ние имаме со Грција. Хрватска и Словенија, да не ги забораваме, Албанија имаше со Грција 2-годишна блокада, која што ја отклони. И никаква гаранција нема дека во иднина пак нема да се отвори тоа прашање. Да не ги историски вадиме сега Франција и Велика Британија. Не, Франција и Велика Британија има речиси 10-годишна блокада од Франција кон Велика Британија за зачленување во ЕУ. Така што мислам дека треба друго да имаме на ум. Ако ние го направиме ова, Бугарија нема да има кредибилитет веќе да блокира. Ниту една држава членка
без разлика колку е силна, а Бугарија, да речеме, не е меѓу оние најмокните, не може, нема, да речем, политичка тежина и кредибилитет да блокира долгорочно повеќе од ова. На крај крајава, во процесот на преговорите, на преговарање на францускиот предлог, Бугарија го истакна барањето за уставни измени како нивно најзначајно барање. И тоа е единствено влезено во заклучоците на Советот. Се останато понатаму сме го префрлиле во доменот на малцински прашања, односно прашања на бугарското малцинство во Македонија. И се натаму ќе оди многу нормално, ќе имаме други отворени прашања во други поглавја. Меѓутоа нема да има сила, нема да има кредибилитет Бугарија или било која друга држава да инсистира на било каков неразумен спор или неразумна блокада. И тоа ни е најдобра гаранција. Желбата на ЕУ да има ново проширување во 2030 година ни е најдобра гаранција дека нема да има нови блокади. Ако го прифатиме ова, односно ако не го прифатиме дека храбро треба да влеземе во овој процес и на овој начин, на масата и постојано да го држиме отворено или кон решавање овие прашања и други прашања, другата алтернатива е замрзнување на целиот процес. Дали е тоа навистина алтернатива? Видете, процесот е веќе замрзнат на некој начин и ние, ако останеме во оваа ситуација, едноставно само ќе поминува времето, другите ќе одат напред, ние ќе останеме на вистина во чекалната и во публиката. И затоа мислам дека во таа смисла владата треба да се охрабри, да го направи тој чекор и реално, освен левица која што се противи, тоа беше аргумент на ВМРО-ДПМН, знаете и тогаш, 2022-2023, дека заради противењето на левица може тие да имаат политичка штета ако прифатат. Мислам дека тоа не е доволен аргумент пред судот на историјата, кога за 10 години или за 5 години ќе имаме ситуација во која што Албанија и Црна Гора ќе бидат членки на Европската унија. Значи зборуваме за држави кои што биле многу зад нас во процесот. Албанија, ние сме воделе скрининг заедно со нив и сме биле во представувањето на нашите реформи многу пред нив. Црна Гора знаеме дека кога бевме ние кандидат за членство 2005 уште не беше ни независна држава. Меѓутоа отидоа напред и ќе бидат членки за некоја година. Ние ќе треба да се соочиме со нашите нови генерации и со нашите сегашни генерации и да им објасниме дали беше доволен аргумент тоа што некоја политичка партија се противела за тоа да ние останеме надвор од Европската унија, нешто што ќе ни ги одземе перспективите за сериозен развој. Знаете, веќе е многу мерлив развојот кој што произлегува од Европска унија. Гледате Хрватска каква била пред 10 години, како изгледа денес. Словенија, да не ја спомнувам, Бугарија и Романија, држави кои што биле многу подалеку од нас во развојот, каде се денес. Затоа мислам дека треба да се размислува на тој начин, затоа што времето ќе поминува, нашата приказна дека ќе добиеме подобар предлог веќе испарува, нашата приказна дека ЕУ е неправедна кон нас ќе уважат веројатно многумина, меѓутоа нема да ни помогне тоа за да направиме чекор напред. Бидејќи замрзнувањето, односно замрзнатиот процес не е решение, не е алтернатива. Од друга страна, кога имавме вакви ситуации, блокади, сериозни застои во овие процеси, политички расправи околу овие прашања, излегуваа некакви проекти или за алтернативи. Една од нив беше Европската политичка заедница. Веќе подолго време нема нешто околу тоа прашање, се чини како да мирува, веројатно од геополитичките околности или целиот процес што се случува во Европската унија. Од друга страна има исто така некакви обиди за некакви регионални поврзувања. Последното беше она на Орбан кога понуди за Македонија, Србија и Унгарија некаква економска зона за соработка, која самиот тој ја нарече дека не е алтернатива на ЕУ, но се нуди како замена за нешто, како компензација за овие прашања. Видете, ништо од овие иницијативи не може да биде вистинска замена. Сите овие иницијативи може да бидат само дополнување на процесот на зачленување и дополнување на Европската унија како рамка. И Европската политичка заедница, сите овие се добри иницијативи кои што даваат некаква додадена вредност. Меѓутоа, замената за ЕУ е тонење во национализам и корупција, ништо друго. Само тоа е замената за ЕУ, а тоа веќе доволно долго
го имаме на Западен Балкан, го имаме и тука, за да се држиме до таа алтернатива. Затоа мислам дека сите тие целата таа регионална соработка треба да се прифати и да се искористи. Треба да се учествува активно во неа и треба да се извлече максимум за нашите граѓани. Практични придобивки, и од тие гранични премини, како да се забрза трговијата, како да се мобилизира работната сила повеќе во регионот, сето тоа е добро и треба да се поддржи. Европската политичка заедница треба да даде едно политичко единство на европските лидери, каде што ќе имаат еден форум да ги дискутираат политичките прашања, безбедносните прашања и така натаму. Меѓутоа, ништо од тоа не може да биде алтернатива. ЕУ до сега има понудено два модели на функционирање. Едното е членство, полноправно членство во ЕУ, другото е онаа така наречена Европска економска заедница, која што е создадена за богатите држави кои што немаат политичка волја да учествуваат во политичкото одлучување на ЕУ, како што се Швајцарија, Норвешка, Лихтенштаин, Исланд и така натаму. Значи, ние не сме Швајцарија, Норвешка, Исланд и така натаму, и многу тешко би било да се функционира во такви услови, бидејќи тие го прифаќаат само заедничкиот пазар без политичкото одлучување. За нас секако е најдобро решение, исто како за другите држави членки кои што се во НАТО веќе, а сакаат да бидат во ЕУ, да бидеме полноправна членка во ЕУ. Се плашам дека 2030 година ќе биде последното проширување под овој модел и дека се понатаму ќе се бара некоја форма на соработка и на сојузништво кое што нема да подразбира класично членство. Тоа може би одговара на Србија. Тоа може би одговара на Босна и Херцеговина, која што има комплицирани односи, може би му одговара и на Косово, може би одговара и на Украина. Так. Меѓутоа не на Македонија. Кога велите овој модел на проширување, тој во себе подразбира и влијание на геополитиката, геополитичката стабилност, која зависи многу од геополитичките движења во светот. Дали во овој случај, имам уште ова и уште две-три прашања до крајот, дали во овој случај, ако се одложи членството на Македонија во Европската Унија, ние влегуваме во ризик да практично да не бидеме под безбедностиот чадор кој го обезбедува Европската Унија, НАТО сојузниците во овој геополитички контекст. Видете, Европската одбрамбена унија ќе јакне во текот на наредните години, особено заради однесувањето и политиките на новата американска администрација. Се очекува дека ќе се вложат многу напори, средства и политики во зајакнувањето на европската одбрамбена политика. Тоа секако ќе ги опфаќа европските држави кои што се членки на НАТО, а тука сме и ние, но пред се ќе имаат предност за таму да учествуваат оние кои што се членки во Европската унија или наскоро ќе бидат. Ние во секоја смисла ја ставаме државата под ризик ако сме долго надворот од тие процеси. Затоа што ние знаеме дека и внатрешната кохезија на државата, меѓуетничката кохезија, секогаш била поголема кога сме имале жив процес и движечки процес кон Европската унија и кон НАТО. Секогаш сме се враќале на истите теми, на истите проблеми, на комплицирање на меѓуетничките односи, кога сме биле далеко. Затоа мислам дека тоа не треба да се подценува, не треба се разбира ни да се преценува, затоа што јас мислам дека времињата на такви класични конфликти на Балканот се завршени, но доволно е да оваа држава има односно нема перспектива за развој, за да тоа го почувствуваме жестоко по нашиот животен стандард, нашиот квалитет на живот, привлечноста на оваа држава, на Македонија, за сопствените граѓани да останат тука и привлечноста за соседните држави да доаѓаат тука и да водат бизнис, да работат, да посетуваат оваа држава. Тоа е се врзано. Ние не случајно е што дури и држави кои што имаат и море и перспективи за развој како Црна Гора и Албанија, а имаат своји проблеми, дури па и билатерални и со соседите, има и Црна Гора со Хрватска, има и Албанија со Грција, меѓутоа се борат да влезат. Па гледајте кампањата само на Еди Рама за неколку дена се изборите во Албанија. Тоа што ние го пропагиравме во изминатите години, велевме Северна Македонија членка на ЕУ до 2030 година, денеска е главниот слоган на Рама во изборите, Албанија членка на ЕУ до 2030 година. Така што
таа порака и таа желба да излеземе веќе од таа долговечна транзиција и да влеземе во едни помирни води, води на развој, води на поврзување или области на повеќе можности, мислам дека е многу очигледно во која насока треба да се движиме. Не треба никој да има илузија дека долгото чекање надвор од перспективите за ЕУ ќе создаде проблеми тука, и реков, тоа само ќе не потоне во национализам и корупција. Така. Велат пропуштените прилики се пропуштени прилики, но да речеме што можеме да научиме од она што го пропуштивме во изминатите 2-3 години кога вриеше практично прашањето да го решиме ова со уставните измени и да го направиме тој голем исчекор во процесот на проширување, во процесот на евроинтеграција со отворање на кластерите. Што да направиме понатаму? Консензусот внатре во земјата, имавме еден обид до 2022, ми се чини и 2023, особено да постигнеме, имаше таква понуда на масата, да се обединиме околу ова прашање и да го затвориме. Што тоа можеме сега да извлечеме како? Веќе нема многу уште, 4 години до 2030. Тоа сакав да кажам. Мислам дека треба да сватиме дека времето не работи за нас. Значи, тоа не ни е луксус, чекањето не ни е никаков луксус. Мислам дека оваа влада и ВМРО-ДПМН како партија има доволно поддршка, доволно цврста поддршка за да влезат во градење на национален консензус. И реално нема албанскиот блок комплетно дава поддршка, СДСМ како најголема опозицијска партија исто така. И мислам дека тука јас мислам и дека до сега требаше да се направат чекори во таа насока, за да побрзо едноставно излеземе од тоа. Колку бидеме поединствени по овие прашања, толку ќе ни биде поцврста позицијата во натамошниот тек на преговорите, кој што ќе биде многу, да речам, тежок со многу други прашања, поврзани со заедничкиот пазар, со економијата, со животната средина, со земјоделието, кои што ќе треба заеднички да ги решаваме. И инструментите се на располагање, средствата од ИПА исто така, политичкиот амбиент може многу лесно да се сврти. Директната комуникација со Бугарија мора да се случи, ние не можеме да очекуваме дека некој ќе ни го реши проблемот. Ние, знаете, и со Грција имавме вакви фази, кога мислевме и на суд ги тужевме, и ги добивме и на суд, и 100 држави не признаа. Така, но директната комуникација даде резултат. Но на крајот моравме да седнеме со нив и да ги договориме работите, да го решиме спорот. Мислам дека веќе ние имаме рамка за решавање. Клучните прашања се веќе решени според мене. Оние прашања што се дополнителни околу статусот на бугарското малцинство кај нас или околу некои историски теми, сето тоа има инструменти како да се реши воод и да не доведе до блокада. И јас сум убеден дека ние имаме доволно сила да го истираме тој процес без да бидеме надмудрени, надитрени или притиснати, туку едноставно да го изодиме тој пат, чувајќи го нашиот интерес. Верувам дека францускиот предлог дава доволно можност да влеземе во Европската унија како македонци кои говорат македонски јазик. Тоа го гарантира. И тоа беше клучната битка во тој предлог. Да ние имаме да ги затвориме идентитетските прашања на тој начин што ќе имаме гаранција дека никој не може да ни го оспори македонскиот јазик и самобитноста македонскиот идентитет и дека од теренот на идентитетски прашања спорот со Бугарија го ставаме на терен на заштита на бугарското малцинство во Македонија. Тоа е сосема друга приказна и мислам дека таа патека, таа основа треба да не води во развивањето на односите со Бугарија, во развивањето на имплементацијата на францускиот предлог, која ќе за тоа се создадат услови. Така. Ви благодарам многу за разговорот, господине Маричиќ. Благодарам за можноста.